Od kaj? 20 dnes na Tatovo. 13 sme sedna priateľka do Belgrad. Prespav sme Kenia. Od Belgrad prodlžiť sme sledná destinácia nebeše Zagreb. Prespav sme Kenia rodný nebo Zagreb. Od Zagreb ľahol sme vo Slovenia vo Krčku. I tamo prespav sme i dneska. Trgнав сме са балето и стигнав сме тука. От Тетово, до есените со, што дойдо? Дойдо со камиони и со коле, автомобил. Исключиво со автостоп? Да, цело време. Цело време автостоп. Значи, 4 дена патува? Да, и да вода поддржава Македонија, тоа што ни дава... Што очекувате тука, што може Македонија да направи? Минимум второ место. Минимум, значи пласман во финале? Финале, да. Да. Пошто стварно са квалитетни, мислимо дека треба да... Годинава да биде тоа. Обезбедивте овде ноќевања, спиење, кафе. Имамо вреќе за спиење. Нешто најдевме преку кал серфинг неколку дена и два дена три може да не биде проблем, но тоа не претставува тежок период за нас. Ти се снајде? Да. Одлично. Па преку кал серфинг на интернет страницата побаравме спиење, бидејќи да е светска страница, може да се побара спиење за во цел свет бесплатно спиење, така ние пишавме и најдовме кај една пријателка, рече че не прими 4-5 дена да можеме да овде во есенци. Да. А за карти? За карти се уште немаме најдено, па ќе се потрудиме некако да најдеме. Раунди. Што ги пиете од нас? По едно пиво може, да ја пиво. Поведе. Thank you.